Пред да излетот автопатот, црвениот автобус на Дурмотурс возел со брзина меѓу 80 и 85 километри на час. Ова се првите неофицијални информации од истрагата, кои се добиени од тахографот, вграден во возилото. Дополнително машински инженери ќе проверуваат дали уредот за мерење брзина бил исправен пред да се случи несреќата. Денеска во раце на обвинителите стигнал и мобилниот телефон на возачот Мане Трифуновски, кој е пуштен на домашно лекување. Побарана анализа на листинзите, кога возачот разговарал последен пат на мобилниот телефон, дали користел некоја апликација на интернет. Вчера телевизија 24 телефонски стапи во контакт со Трифуновски, кој од шокот на трагедијата не сакаше да зборува како дошло до несреќата. Анализите од крв и урина покажаа дека немало присуство на алкохол и дрога кај него. Преку распит на преживеаните патници ќе се испитува дали разговарал со некого во автобусот или нешто друго му го одвлекло вниманието. Додека обвинителството се уште ја истражува катастрофалната несреќа, гостиварци, роднини на повредените кои продолжија да се превезуваат со оваа компанија, раскажуваат за уште еден инцидент. А често секој ден патувам, значи па не можеме да кажеме дека е безбедно, зашто автобусите се многу стари. А шоферите се добри, значи им кажеме дека тоа, шоферите се стабилни. Значи со тркалата назад се блокира и смеривме автобусот па. Да, иста. Сабајле, беше страшно како ова што сум... Па пред тргнувањето да беше на пат, че беше страшно, значи. Значи често пати имаме проблеми вака, не еднаш. Јас работам 8 месеци толку, до сега немаше оваква ситуација. Освен одговорноста на возачот, истрагата ќе утврдува и дали бил исправен автобусот, а затоа на распит ќе биде повикан и собственикот Дурмиш Белули.